Со мене тука е еден од кандидатите на она листа од изборната единица 1, Даниела Рангелова, председател на Унијата на жени на ВМРО ДПМН и член на Советот во општина Центар. Добро вечер. Добро вечер. Пред се сакам да им честитам на сите граѓани среќен Великден, Христос воскресна, да им посакам се најбало, здравје, среќа и берекет и сите желби да ни се исполнат. Зад нас пее Калиопи. И тоа е, ева ке убава прилика да спомнеме за улогата на жената во една политичка партија во Македонија. Интересен факт е дека на листата на ВМРО ДПМН во изборните единици има над 30% жени во изборните листи. Дори некаде чинам дека се 34%. Да, со тоа колку е активна жената во политиката можам да говорам и од мој аспект, од тоа што стојам сега и говорам со вас. И јас како председател на Унијата на жени можам да кажам дека жените во ВМРО итекако се активни, играат клучна улога во политиката. Ако порано во почетокот на 20-тиот век светските медиуми представуваа една слика каде жените се бореа за право на глас, денес можеме да кажеме дека жените во Република Македонија не само што имаат право на глас, туку имаат и право да бидат изгласани. Дека жените се присутни на листите и за пратеници и за советници, можете и сами да видите. Значи имаме повеќе од 30% кандидатки за пратеничката листа на ВМРО ДПМН. И сум среќна и задоволна заради тоа. Имаме жени кои што се раководители на функции, градоначалнички, министерки и така натаму. Велите дека жените играат огромна улога во ВМРО ДПМН, се препознаваат во нивните дела, се препознаваат и во програмата. Би било фино да ни образложите дел од оние проекти кои што Унијата на жени ќе се залага да бидат реализирани, нели? Ако се тргне од тоа дека оваа програма е претежно економска, за економски развој на Македонија, за отварање на нови работни места, со сето тоа за да се постигне услови за позитивна демографска слика во Република Македонија, каде што главна улога има жената. Ајде да почнеме со ред. Така. Нашата програма проверено, како што знаете, има 2046 проекти. Ние се што ќе ветиме, остваруваме, значи нашата партија е препозната по тоа што за сработеното даваме отчет и во најголем случај ние ги реализираме оние реформи, проекти кои што ги ветуваме во програмата. Имаме многу проекти сега ветено, можам да кажам дека ќе има нови вработување на 64.000 нови отварање на нови работни места, што значи дека на вработеноста ќе се смали за нови 6%. Исто така јас како председател на Унијата на жени ќе се залагам за измена и дополна на законот за еднакви можности помеѓу мажите и жените, а додека принцип на извршната власт ќе биде родовото одговорно буџетирање. Исто така ќе се залагам за имплементирање на еден проект, односно инкорпорирање на буџетските, значи буџетската родова еднаквост во сите институции. Ќе има нов закон, значи закон за спречување на семено насилство и во тој закон јасно ќе биде дефинирано значи заштитата, правата на жртвите на семено насилство и превенцијата од семено насилство, но ќе бидат тука представени и јасно дефинирани мерките и санкциите кои што ќе бидат превземани за оние извршители на семено насилство. Инаку ќе се залагаме за економско јакнење на жената, кое што е прв предуслов за да не биде жртва на семено насилство, кое што беше и проучување од Светската банка, заради со незино, значи, жената директно вклучување во пазарот на трудот. Има и многу проекти, значи, ќе ја зголемиме социјалната помош за 5% годишно, што за 4 години тоа би било 21,5%. Ќе се зголемуваат пензиите за 5% годишно, исто така 21,5%, значи за 4 години. Ќе се зголемуваат платите во јавниот сектор за 5%, кое исто така е 21,5% на 4 годишно ниво. И така многу проекти ќе воведуваме, ќе се зголемува и паричната помош за самохраните мајки, за децата без родители и ќе се воведе една
мерка, значи парична помош за лица заболени од Даунов синдром. Инаку нашиот проект за помош на жената предприемач, кој што во изминатиот период беше спроведуван, ќе продолжи понатаму. Значи сите оние предпријатија кои што имаат основач или управител жена, ќе можат да примаат субвенција, односно помош за набавка на некои основни средства, опремување на некои материјали и така натаму. Со тоа сакаме да стимулираме жените и да се повеќе присутни и во бизнисот. Спомнавте бизнисот, ги спомнавте жените, тука се и оние заштита, заштита на работниците и на работничките, нели? Ќе има ли измени во таа насока, ќе има ли подобрување на нивните услови? Ние секогаш се залагаме за подобрување на условите во кои што работат работниците, пред се и на жените. И сакаме да фатиме и сите оние социјално ранливи категории, не само жените, туку и самохрани, мајки, и така децата без родители. Значи за нив владата на ВМРО-ДПМН секогаш се грижала и ќе продолжи да се грижи и понатаму. Вие спомнати во најавата, вие сте дел од советот на општина Центар. Постојано за време на митинзите се поставува како прашање она тимска работа од локалната самоуправа до, нели, извршната власт, па и до председателот. Каква е состојбата тука во таа линија? Јас бев советник и во претходниот мандат на ВМРО-ДПМН. Можам да ви кажам дека како сме работеле тимски, се гледа по плаштадот денес каде што се одржува митингот, се гледа како изгледа Скопје, значи Скопје стана европска метропола, посетена од многубројни туристи. Мене ми е гордост кога се наоѓам тука и кога гледам што се е сработел претходниот градоначалник, советничката група на ВМРО-ДПМН и владата предводена од ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Сега како советник за жал од опозиција во општина Центар, можам да кажам дека сепак сме конструктивна опозиција. Со тоа покажавме што го изгласавме буџетот во општина Центар, бидејќи без да го донесеме буџетот во општина Центар не можеше да биде спроведен ниеден проект во општина Центар. Се заложивме да има изградба на ново училиште и нова градинка во Капиштец, да има бесплатно паркирање и можам да се пофалам дека на два наврата обезбедивме средства за кошаркарскиот клуб работнички. Што значи дека вложуваме и во спортистите и во младите. Ја ви посакувам среќа на следниве избори сега тука на 27-ми. Би можеле само од аспект на унијата на жени да искоментираме онаа разлика од 123.000 воспоставена, нели на првиот изборен круг, ќе се надминели таа? Јас мислам дека разликата ќе се зголемува бидејќи и тоа во полза наша, зашто граѓаните препознаа разлика. Препознае што значи да се даде збор пред граѓаните и да се оствари дадениот збор. Ние даваме влог во нашиот збор и го почитуваме и се држиме до ветеното. И мислам дека граѓаните препознаа разлика, горда сум што имаме толку голема разлика и се надеваме на уште поголема победа и 62 пратеника во собранието. Можеме ли малку да позоруваме за улогата на унијата на жени околу членството, за што се застапувате, за што се борите, зашто е потребно во една партија да има, нели, унија на жени? Така, ние како унија на жени сме орган на партијата, работиме тимски со сите други органи на партијата. Главен фокус ни е заштитата на улогата на жената пред се како мајка, а после значи како предприемач, работодавач, работник и било што. И ги негуваме традиционалните вредности, но и се залагаме да им излеземе во пресред на оние најзагрозените, на повозрастните лица, на децата од домот за деца без родители и често кога луѓето се наоѓаат во некоја лоша состојба, ние организираме хуманитарни акции за да им излеземе во пресред. Инаку организираме многу трибини на кои што разговараме за сите оние потреби, значи од секој аспект, од социјален, политички, економски, се она што можело да придонесе за некои информации кои што ќе придонесат за жените се запознаат за тоа што им е потребно. Ја ви благодарам за учеството во отворената програма, ви посакувам среќа и нели честит празник.